Ова не е инаугурацијата. Ова е митинг на Републиканската партија кој што го организира во чест на инаугурацијата на Трамп. Митингот се организира во спортска сала Capital One. На митингов има 20.000 луѓе отприлика, членови и поддржувачи на Републиканска партија. Картите за ова се добиваат со аплицирање на веб страницата t47inaugural.com. Мицко не аплицирал, аплицирала PR компанијата, која што добила карти и му ги дала на Мицко, му ги продала. Еве, на пример, Fox вика дека картиве се препродавале на Craigslist. Craigslist е нешто како Пазар 3 во Америка. Мицика овдека у салава е подалеку од Трамп отколку што бевме ние денеска цел ден. Значи, ние го гледавме Трамп крупен кадар од инаугурацијата. Инаугурацијата, инаку, се случува во Кепитол, во зградата на Конгресот, во така наречената Ротанда Хол. Е, таму беше церемонијата на давање заклетва, церемонијата на инаугурацијата, каде што беше Бајден, беше Обама, Буш, Клинтон, Камала Харис. На десната страна од Трамп беа милијардериве. Таму беше еден европски лидер, Џорџа Мелони, премиерката на Италија, и Хавиер Милеј од Јужна Америка, претседателот на Аргентина. Двајцата многу добри другари на Илон Маск. Затоа се овде.